Државниот врв годинава одлучи преку кампањата „Празнувај одговорно“ да ја подигне свеста кај македонската јавност за тоа престојните празници да ги поминат во домашна атмосфера, во кругот на најблиското семејство. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Ништо не може да ги направи празниците помалку волшебни. Да празнуваме одговорно, да останеме дома. Fun. Now the jingle hop has begun. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Пандемијата од коронавирусот во нашата земја секојдневно бележи голем број на нови случаи, полни болнички капацитети, како и енормен број на смртни случаи. Единствен излез од овој опасен вирус здравствените власти го гледаат во вакцината против ковид-19, за која и првите дози се најавени да стигнат најкасно во месец март наредната година. До тогаш строго апелираат до сите граѓани почитување на мерките за заштита од коронавирусот, носење маска, држење растојание од 2 метра, забрането групирање и празниците да се празнуваат одговорно, исклучително во кругот на семејството. Инаку, угостителските објекти работат до 18 часот и оваа мерка ќе биде на сила до 20 јануари.